Добродојдовте во Домот на културата, во оваа прекрасна сала. И уште еднаш да го најавиме големиот настан кој што Дом на култура заедно со Општина Кавадарци ќе го организира. Настан кој што многу од градовите би сакале да го имат како оваков, но Кавадарци е среќен што има една плејада на добри рок-н-рол музичари кои што во изминатите 65 години оставија голем трак во македонската рок сцена, а сигурно и на пошироко на југословенската рок сцена. Ми представува посебна чест и задоволство што Дом на култура Иван Мазов Климе е токму организатор на овој голем настан, концерт. Настанот како настан ќе се одржи во Винскиот музеј, односно во Винската куќа Кавадарци на 11 септември, тоа паѓа среда, со почеток од 20 часот. И подготовките за самиот настан се во полн ек. За концертот се пријавија овие групи. Контактирани се сите. Контактирани се, значи сите што го сакаат рок-н-ролот и што биле инволвирани во рок-н-рол. Јас како носител, значи на самиот настан, сакам да кажам дека имаме огромна подршка од Општина Кавадарци, градоначалникот и Советот за организација на истиот. Знаете сите дека сте поканети на овој концерт, на, мислам, настан. Исконтактирани се сите групи кои што од 65-та до сега значи биле активни, односно се бавеле со музика, со рок-н-рол, да речем. Значи, тука не спаѓат, да нема забуна, не спаѓат групи кои што некои свират единично или двајца свират као група. Значи, као група кој што свира се народно такви работи. Значи, исклучиво рок-н-рол музика. Сами знаете дека се доста групи до сега. Бубо? Па иди има, ако почнеме да ги набројуваме една по една, некого ќе заборавиме и да не ни се налуте никој. Најдобро е да кажеме, ќе ги спомниме од почетока аноними на самите почетоци и младост и неколку генерации после младост и сите што у своје време најнародски кажано оставиле некој белек у овакото у музичката поп култура и рок н ролот у градот. Мене ми е драго што никако град можеме да се пофалиме и сме едни од ретките у државата што можеме да обележиме ваков настан. Кавадарци како и многу работи што е водител и пионер у милион манифестации и настани, така и у рок-н-ролот. Очекуваме да има интерес у градот и настанот го рачунаме како настан кој што е на некој начин наменски за оние што го сакат рок-н-ролот. Значи, не очекуваме некоја масовност од типот на овие големите концерти на балканските звезди што идат по 10.000 души, ама знаеме и веруваме дека ќе дојдат баш луѓето што рок-н-ролот му значи го сака. Инаку поголемиот дел од групите потврдија се, животот праве да не можеме да се собериме сите у истиот состав што сме работеле. Правиме некакви комбинации да на некој начин сите одбележиме и ова може да биде да го искористиме пак како повод ако некои уште се двоумат дали да настапат или не, да ги охрабриме да настапат. Ова што го кажа, а не само ќе го повторам, значи се работи за групи кои што провеле класични рок-н-рол свирки, а не само клубски свирки по кафичи или по некои ивенти. Provincia Santa, que la matan vos, si se es más minuta, no haya voz, con el gol que conoces, pero y lo hicieras, que vengo te voy a mí, matame.